Рибарот Дојран изминатиот викенд на својата рибарска мрежа од водите на езерото уловил пирани. При обидот да го отстрани од мрежата, го каснал за прстот. По ова примероците биле дадени во Хидробиолошкиот институт во Ухрид на понатамошно испитување. Иако нема официјален резултат, дали на вистина станува збор за пирани, рибарите сепак ги препознавале. А концесионерот се сомнева дека станува збор за подметнување на рибите во езерото од страна на несовестни граѓани со цел да се наштети на езерото. Доколку се потврди шпекувацијата дека се работи за пирана, таа е пуштена намерно од некој несовесен граѓанин за да наштети на Дојран. Пробаат прво со загаденост на езерото, не успеат, сега со пирани. Следното не го знаеме што да го очекуваме. Кај што се фатени рибите на истите места, на истата локација, ги поставуваме мрежите од тогаш, немаме друг случај регистриран на улов на таква риба. Градоначалникот на општина Дојран, Борче Стамов, смета дека ова е уште едно дело од низата на хајка за уништување на репутацијата на Дојранското езеро. Доколку анализите потврда дека на вистина рибата е пиран, смета дека е една лудничав чин. Нашите сомнение дека е станува збор за пуштање на риба од страна на несовестни граѓани, но сепак останува да се разгледува мотивот. Свесни сме дека цело лето, па и повеќе месеци наназад се води одредена хајка против Дојран, и ако тоа беше целта да се наруши летната сезона, да се прикажат локалните власти како некомпетентни, овој налудничав чин на пуштање на една таква опасна риба во Дојранското езеро не може и не треба да се бара оправдување. Пираните не се автохтони риби од Дојранското езеро. Тие се топловодни риби, а од Хидробиолошкиот институт во Ухрид смета дека позитивното нешто во случајот е дека како таква нема да преживее во езерото во студените денови. Примероците од пронајдените сомнителни риби се кајнив на испитување, но засега нема официјален резултат дали на вистина станува збор за пирани.